По 40 години, Штипската гимназија доби нов котел за греење. Стариот, што е поставен уште во средината од 70-тите години од минатиот век, конечно е заменет со нов. Ова е дел од инвестициите кои годинава се направени во ова средно училиште. Освен котелот, сменети се врати и прозорци, поставен е нов ламинат во 10 кабинети, нови клима уреди, а набавени се 15 електронски табли и исто толку LCD проектори за потребите на наставниот процес. Сето заедно, само годинава, се заокружува инвестицијата од над 100.000 евра. Ја не би коментирал техничкиот дел од мојата работа. Ова се пари на граѓаните, ова се пари на обврзниците на Македонија, даночните. Така да, мојата основна работа и главна работа пред се е воспитно-образовниот процес. Ред, хигиена, дисциплина, редовност. Таму се гледа успехот на еден директор во образованието. Штипската гимназија низ децениите наназад во источниот регион се наметна како расадник на голем број интелектуалци од сите сфери. Таа е единствено училиште во регионот и едно од ретките во државата кое успеа да обезбеди оценка 4 при интегрираната државна инспекција. Во ово училиште учат околу 700 ученици, а годишно матурираат по 160.